волчица тежка 60 килограми. Вчера во 13 часот во районот на престапот Градец Липец е отстрелена волчица тешка 60 килограми. Волчицата е отстрелена од страна на ловецот Стојан Чојлиев од Градец, кој во тоа време го надгледувал своето стадо коси. По утврдениот увид од комисијата при подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Виница, а во согласност со законот за ловство за уништен штетен дивеч без заштита, ловецот Стојан Чојлиев од Градец ќе добие соодветна парична награда. Бех со козите и многу имаше невреме, ветер дуваше и со жената бееме и вика на жената: «Жено, ај се да се склониме малку настранично, да не е толку дува ветер». И она: ајде, вика, а козите беа подлегнали малку, чека така, и одмарат. У тоа време гледам на едно место Преслап Липец Градец. Викам: «Жено, абе, овоа, викам, не ми изгледа куче или трнче. Ајде, бе, ја една шишира кија носам джепо и викам, ај ќе пина малкучка. Уз време на сака да пинам». Само теку на дигањето шенство и оставам, викам: «Жено, тоа е волк». Ајде, бе, викам, у секое невреме, кога дува ветер, дош, невреме, викам, тоа звери излази. Јас имах една голема бунда ловџиска, се обачам бундата и ја фрлам настрана, зијам пушката и му се завртам сигурно 150 до 200 метра странично, преко други падини. А козите едни лежат, а другите вече са тука. Гледам го, фап, чекай, преко на друга грмушка. Почека на нишам, како вие му ударим у глава, само го преметнам, фап, и паѓа. Викам: «Знаеш што, жено, ова, што е, ајде да